за работа, мислам дека може да почнеме. Добро утро. Почитуван градоначалник, почитувани колеги советници, представници од локалната администрација, директори на институции, добро утро. Ја отварам 40-та седница на Советот на општина Крива Паланка и за истата дневниот ред ви е доставен на мејл, а исто така и записникот од 39-та седница. Записникот од 39-та седница го ставам на разгледување. Има ли нешто да дополните? Бидејќи нема, истиот го ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 18 гласа за, записникот е усвоен. Нема ли дополнување? Дневниот ред од 13 точки ви е доставен на мејл и отварам дискусија по истиот. Дали имате некоја дополнување? Поведи го. Почитуван председавач, градоначалник, колеги советници, станати присутни. Врска со дневниот ред, посетничка група сакаме втората точка, бидејќи првично она што беше на време напуштено минатиот петок, одлуката за усвојување на стратегија за развој на туризмот во општина Крива Паланка беше навистина, не знам, се освен стратегија. Ова што вчера беше пуштено малку е подотерано, личи на нешто, многу по-добро од претходното, кое што беше полно со неточни работи, статистики, нелогичности, не знам што уште не еден куп проблеми, еден куп аномалии. Ова што вчера беше пуштено, не знам дали со другите мејлови не е во ред. Кај мене се појави синојка во 10:30, откако ми алармира колегите дека има нешто пуштено, кај добар дел не го отвара. Некој уште не го отвара. Дали со мејловите нешто не е во ред. А материјалот 60 и неколку страници, сепак се работи за стратегија за развој на туризмот. Наш предлог е да го повлечеме од оваа седница, да оди повторно до службите, да се дотера, пошто и тука колку што можем да го видам синајка покасно, има некои работи кои што не се логични, да се доработи и на наредна седница како на вистинска стратегија за развој на туризмот, бидејќи ако сакаме да го развиваме туризмот, со стратегија и програма преку ноќ не можеме да го развиваме туризмот. Значи, пишува дека правени студии, дека не знам што се е одржувано, меѓутоа испадна преку ноќ фрлен материјал. Значи, доколку беше се така, ќе беше навремено. Вака преку ноќ наше размислување е да се повлече точката, да се дотера како што треба, коректно, фер и за наредната седница да се стави на дневен ред, да имаме време да ја разгледаме, ако може нешто да дополниме вака преку ноќ, а сега да бараме пауза пола час, нема ефект. Значи, материјалот е обемен и сепак се работи за стратегија. Благодарам, колега. Ќе му дадам збори на градоначалникот, но колку јас сум во тек со стратегијата, мислам дека поминаат две работилници, ќе ме дополнат, администрацијата поубаво знае во тој дел. Имаше и јавна презентација. Стратегијата не ја изработува општинската администрација, ја изработува фирма провайдер што го има добиено тендерот. Јас бев прошлата недела, значи повикот беше јавен. На таа презентација јас лично сум воодушевена. Дали ќе повлечеме, ќе заземеме став. Стратегијата мислам дека е реално направена според потребите на нашата општина, на нашиот град, со она што го имаме како природен ресурс. Доколку сакате, ќе ви бидам, еве Билјана ми кажува дека вчера во 14 часот е пуштена. Да.
покажува дека е пуштено у 15-та, искрено добивме. Добро, добро. Досно. Ако има некој, еве градоначалникот ќе ви даде објаснување повеќе. Јас знам за две работилници и дека навистина перфектно е изработена, но секој пат постои можност за уште подобро. Повелете, градоначалник. Благодарам, почитувана председателка, почитувани советници, представници на општинската администрација. Поопштално да се каже дека не еден ваков документ стратешки се прави преку ноќ. Имавте покани за присуство на првите работилници, а минатиот пат директна покана после координацијата за промоција на таа траф верзија бевте информирани. Не е точно дека се прави преку ноќ, тоа што беше пуштено пред недела време, според оние договори за пуштање на материјалот, и она што е пуштено вчера се само ситни грешки кои што беа може и повеќе од аспект на технички грешки, како што е основање на крива паланка на 1334 него 1333 или дополнување на некои фотографии со локациите кои што ги имаме. Така да документот во глобала кој што ви беше доставен претходно е 98%, може 99% истиот од оној што ви имате сега. Од друга страна, ако некој имал интерес да се вклучи во изработка, тоа било место и време кога се одржува работилниците, а имавте покани тогаш како советници, бевте информирани за промоцијата на таа траф верзија. И од друга страна, стратегијата не ја правеше општинската администрација, не ја правеше јас или било кој, која правеше лиценцирана куќа која што доби на јавната набавка, која што се занимава, што е и нејзина стручна дејност, и исто да се изработуваше некои 2 и повеќе месеци со тоа што имаа посети. Лично тука на терен, увидно определени локации, прибирање на информации од општината, од Североисточен плански регион и останати институции. Така да не е точно дека е правена преку ноќ и јас стојам на ставот дека нема потреба за повлекување на точката од дневен ред, затоа што ако некој има сугестии или предлог или ако забележал дека има аномалии и недостатоци, сега е моментот да се предложат и како таква после расправа на советот да биде усвоена. Благодарам. Благодарам, градоначалник. Повелете, колега. Значи први, ние не рековме кој ја правил и како ја правил. Второ, не реков дека е правена преку ноќ. Реков дека испаѓа дека е направена преку ноќ. Верувам дека имало и работилници и што уште не, и соодветна куќа која што ја направила програмата. Она што беше пратено минатиот петок, господине градоначалник, имам цела страна, негде 5-16 нелогичности и неточни работи, не технички грешки, техничките грешки се плюс. Тоа што беше пуштено минатиот петок и ова вчера се две различни работи. Не 98% исто, туку 50% различно. Тоа ви гарантирам, ако сакате ќе ви ги прочитам работите кои што се скроз неточни и невистините таму пишани, не е битно. Не рековме дека е минус нечив. Туку од вчера го добивме материјалот, обемен е материјалот, најкоректно зборуваме. Да го разгледаме и да го изгласаме на наредната седмица. Ништо повеќе. Ако мислите дека така треба да правиме, едно да пуштиме во еден ден, друг ден, другот ден ќе дојде трето да пуштиме. За една иста точка. Не е фер. Колега, јас мислам дека не е фер, затоа што ако сме поканети уредно на работилници, ако сме поканети на јавна презентација, не ни е единствена задача како советници да дојдеме само еднаш месечно или 5 пати месечно на ваков совет, туку да учествуваме во работата на таквите работилници на презентации, таму е местото да даваме сугестии. Па знаете, таму имаше и стручни луѓе кои реално ни кажуваа, значи можеби ние имавме некој, јас лично, како човек, како граѓанин на Крива Паланка, некоја идеја што за нив изгледаше мегаломанска, затоа што во ситуација викам така, тоа ќе биде добро. Реално ни кажуваа, да, ама основата е вака оди постапката, значи беа многу реални и целата стратегија изработена согласно потребите и можностите на општина Крива Паланка. И мислам дека имавте можност и прошлата недела, и пред тоа работилниците да учествувате на тие јавна презентација и на работилници и да дадете сугестии. Таму е повеќе местото. А на советот можеме да коригираме она што е добиено како конечна верзија, па нешто да коригираме. Ама ние
Не учествуваме, немаме слух за тоа, а сега тука бараме да се одложи точката. А бевме повикани, сите бевме повикани. Предлогот на колегата Игор, стоите ли да го ставам на гласање? Да. Го ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 7 гласа за и 12 против, предлогот не се прифаќа. Дали имате нешто друго по дневниот ред, 13 точки? Доколку немате, дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, дневниот ред е усвоен. Првата точка е предлог одлука за давање согласност на социјален план 2021-2024 за територија на општина Крива Паланка. Отварам. Прво, сакате ли некое објаснување? Повели градоначалник. Благодарам, председателке. Ова е уште еден од стратешките документи кои што во комуникација со надлежните министерства и со институции кои што работат во сферата на оваа проблематика успеавме, ќе кажам за пофалба, во соработка со општинските служби и Министерството за труд и социјална политика и Сдруженијето ЕПТИСА да го изработиме во рекордно краток рок. Истиот документ помина по согласност од страна на Министерството за труд и социјална политика и оценките се дека Крива Паланка, буквално цитирам, Крива Паланка прави огромен исчекор и е пред сите други општини во Република Северна Македонија по однос на децентрализацијата и превземањето на обврските во однос на сферата на социјалната заштита. Зошто го велам тоа? Го велам причини што ние во рамки на самата оваа стратегија, а и претходно она што го работевме, дали со Сдруженијето Порака, со Општинската организација на Црвен крст и со други организации, на вистина неколку години во изминатиот период пружавме нега во домашни услови и се одвиваат други активности кои што се промовираат во рамки на овој документ. Со она што сакаме да го постигнеме во наредниот период е можеби одбегнување на онаа идеја која што досега обстојуваше, тоа се големи групи домови за сместување на стари лица, туку пружање на оваа услуга во домашни услуги. За тоа е потребно да се изврши сертификација на определен број на лица и во комуникација со Порака и со Општинската организација на Црвен крст веќе работиме на таа проблематика и тоа е само еден мал дел од таа активност. Во рамки на самата стратегија, краткорочно, значи по период од 3 години се третираат и различни други целни групи, зависници на некакви субстанции, евентуално стари лица, бездомни лица, лица со пречки во развојот, но и институционален пристап и прифаќање на овие лица. Така да се на се, можеби документот како документ по број на страници е многу мал, но неговата реализација изискува огромен број на средства и она што ќе бидат отворени како предпристапни фондови за Република Северна Македонија во наредниот период од фондовите на Европска унија, но и од други донатори, се надевам дека со овој документ не само општината, туку и другите останати институции на локално ниво, но и регионално ниво ќе можат да црпат дополнителни средства за текот на своето работење и да пружат определен број на услуги. Истиот документ како иницијатива веќе е покренат и сега на ниво на Североисточен плански регион сакаме да го донесеме како документ кој што ќе го третира целокупниот регион и сите 6 општини во насока на тоа дека сакаме оваа активност да ја прошириме, бидејќи како што реков сме прва општина во Република Северна Македонија која што го има донесено и има позитивни оценки од страна на стручни служби во Министерството за социјална политика. Ако имате некакви конкретни прашања по однос на тоа што се предвидени активности, стојам на располагање да одговорам. Благодарам. Благодарам, градоначалник. Отварам дискусија. Повели Марија. Почитувани председател, почитувани градоначалник, почитувани колеги советници, останати присутни, добро утро. Така, советничката група на ВМРО ДПМНЕ дава целосна поддршка и го цени трудот што е вложен во оваа стратегија за односно социјален план 2021-2024 од страна на Советот на социјална заштита, како и од страна на општинската администрација и сите други граѓански здруженија што се вклучени
во нејзина нејзино пишување, односно нејзина изработка. Како што спомна градоначалникот точно дека можеби на листови е малку, но овој голем исчекор за нашата општина, особено тоа што е увидена самата законска регулатива, каде што нашата општина мора да си ги заземе своите права и услуги согласно новиот закон за социјална заштита. Како што напоменав, ние ќе дадеме поддршка на овој социјален план, но доколку има можност, би сакала некој да дадам забелешки, односно некои дури повеќе би било корекции или надополнување што може би се изоставени во социјалниот план, а веќе се реализирани од страна на нашата општина. Првично, една техничка грешка што може само да се додаде дека во законската регулативи каде што стои во точката не е ставена и вториот закон за измена и дополнување, а тоа е 275/19, што е само техничка грешка што може само дополнување да биде. Она што ме загрижува е она што се како општина и како цела држава се соочуваме, односно со попис што немаме направено од 2002, така да сега ги темелиме оние сите истражувања на пописот 2002, најмногу тука удар ќе се дојде до старото население, значи пред 18 години, над 65 години лицата и сега, како и нивната распределеност во нашата општина е сосема друга, но тоа е нешто што не може како ние како општина да влијаеме. Можеби би можеле тука како идеја ми онака дојде повеќе да не бил земен пописот, колку што би можела да биде земен и дури избирачкиот список. Значи избирачкиот список е нешто што се секоја година обновува и гледа. Може да се извадат лицата 65 години кои се и како се и приближно, односно би било затоа што знаеме миграција село-град дека постојано има, така да приближно би можеле да видиме какво население имаме и на која територија се движи тоа население. Тука како трета точка доаѓа одма постоечки социјални услуги, додека се изоставени постојачките социјални права што ги дава нашата општина. Тука се еднократната парична помош за новороденче, исто така еднократна парична помош за дрва на луѓе од социјален ризик, еднократна парична помош во случај на пожар, поплава и така натаму. Така да може како точка 3 да дојдат социјалните права што веќе се постоечки во нашата општина, а потоа како точка 4 да се повлече и социјалните услуги. Во точка 3.1.4 се услугите во домот, каде што се наведени дека во нашата општина, согласно Законот за социјална заштита и тоа член 75, се врши услуги во домот. За сега мора да ги цениме тие и почитуваме сето тој напор што го имаме дадено како општина, но тоа сепак е приближно нешто до она што е регулативно во Законот за социјална заштита и што е регулирано во исто така со правилник. Така да тука може и да се коригира дека сме направиле обид, но таа услуга не можеме баш да ја кажеме дека е услугата согласно тоа што е предвидено. Имам една од поголемите забелешка ми е точка 3.1.6, односно услуги во вонсемејна заштита. Каде што ако сте разгледувале колеги советници, целосно е ставена сите потреби што ги имаме како општината, но не и услуга дека ние ја даваме во општината. Така што тука се ставени домот за деца, 11 октомври, СОС село, значи тие лица што се свестени таму, значи се наши од нашата општина, но затоа што ги немаме како ресурси, затоа што го немаме како услуга, сме ги сместувале во други општини. Така да не можеме да таа точка, мислам дека целосно треба да се коригира, со тоа што за разлика од тука што си припишуваме дека имаме свестени лица во некои установи што се непостоечки ниту во нашата општина, мислам дека не ни е местото во таа точка, додека пак имаме изоставување на згрижувачки семејства, односно во нашата општина има 2 згрижувачки семејства, од каде што има згрижено 3 лица, и тоа со физички хендикеп,
додека и изоставено, скроз изоставено може тука да коригираат и роднинското згрижување. Во нашата општина имаме 4 семејства што се згрижени 5 деца без родители, родителска грижа. Така да тука е изоставена скроз, може да се корекција на таа точка, мислам дека целосно би требало да има. Исто така и 322 услуги, стручна помош и поддршка. Тоа е веќе во нови социјални услуги. Значи она до сега што ги дава забелешките беше во постоечки, до сега веќе кога зборуваме постоечки, ајде не било и поминато. Сега кога зборуваме за нешто што планираме понатаму да го правиме, мислам дека точка 322 услуги и стручна помош и поддршка, може да ви ја цитирам, тоа е вика долгоочекуваното работење на случај од страна на стручните лица во Центар за социјална работа ќе биде од голема помош за ромското население, кое се соочува со комплексни семејни ситуации, тешко може без поддршка да ги надмине проблемите. Социјален ризик, без разлика дали е ромско население или македонско или било какво социјален ризик може да настане кај било кое население, така да услуги и стручна помош и поддршка е потребно кај било кое лице што е создаден ризик и било кое домаќинство. Точно е дека центрите за социјална работа, односно стручните лица, веќе работат на нов начин, односно на кейс менеджер или работа на случај, како што е тука напишано, каде што имаме планови, програми и така натаму, но тука може да се додаде дека опфаќа помош и поддршка за надминување на индивидуалните и семејните проблеми, а каде што општината ќе заземе учество во имплементација на тој план. Како например без разлика дали е еднократна парична помош и помош, без разлика дали ќе може да го вклучи во општа корисна работа дел од населението. Значи, општината ќе заземе имплементација на планот на што се луѓето во социјален ризик и не би дала толку значење на ромско население. Затоа што малце деградирачки доаѓа тука. Исто и за личната асистенција, точка 324, услуги во домот, каде што има лична асистенција, би го нагласила дека нешто што мое видување и првично, нели, и мислам каде што ќе треба целиот социјален план да се движи е односно лиценцирање на обучени асистенти и лични асистенти. Личната асистенција е нешто што може најмногу да допринесе во нашата општина, односно како што споменавте, место да имаме домови за стари лица, помошта и поддршката во самото живење, но тоа само можеме да го постигнеме доколку лиценцираме соодветни лица. Тука ќе постигнеме и два успеха, со тоа што ќе лиценцираме соодветни лица, ќе имаме и намалување на невработеноста, додека пак од друга страна ќе имаме помош и поддршка на луѓето во социјална ранлива категорија. Така да лична асистенција, кај таа точка би додала во моментот, значи имаме само еден корисник на лична асистенција и тоа асистентот мора да го земаме од Куманово, затоа што немаме ниту еден лиценциран личен асистент. Така може да се тоа како нагласи. Благодарам. Благодарам, Марија. Дали некој друг да разбор? Јас се надевам дека службите веќе ги имаат забележано, не само од колешка, баш од стручна во својата област, ги имаат забележано овие недостатоци, аномалии, што би се рекло, што укажува таа, и мислам дека ќе бидат внесени. Значи имаме и на дополнување што нешто веќе е сработено, а не е напишано во социјалниот план, како и правата од социјална заштита. Добро, ја тука не би се сложила сега, баш ова ти е област, не би се сложила, значи станува збор за план во кој е детектирана ранлива група на ромска популација. И не е ништо, значи може да се дополни и со други ранливи категории, ама иако е детектирано не е никаков проблем. Нека ги прибележат овие работи, јас мислам дека нема да има проблем да се внесат овај план и секако дека на самиот совет имаме ние можност од дополнување, измени и сврдање на некој дел, дека ќе се дополни самиот социјален план. Ќе го имаат, еве, кажувачи, имаат во предвид од службите и ќе го вметнат.
Секако дека службите ова го имаат забележано. Дали некој друг бара збор? Нема пријавени за збор. Првата точка, социјалниот план 2021-2024 го ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, првата точка е усвоена. Втора точка е предлог одлука за усвојување на стратегија за развој на туризмот на општина Крива Паланка со акционен план за периодот 2020-2025. Објаснување. Градоначалник има ли потреба овде? Има ли потреба? Отварам дискусија. Нема пријавени за дискусија. Втората точка, стратегијата за развој на туризам, ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 12 гласа за и 7 против, стратегијата е усвоена. Трета точка е предлог одлука за давање согласност на одлуката за усвојување на извештај од извршениот дводневен попис на дел од основните средства, опрема и алат, собственост на ЈП Комуналец Крива Паланка. Листата имате во прилог, во материјалите. Дали барате некоја дополнително објаснување? Директорот е тука. Бидејќи нема, отварам дискусија. Дали некој бара збор? Бидејќи нема пријавени за збор, третата точка ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, точката е усвоена. Четврта точка, предлог одлука за давање согласност за исплата на дел од средствата предвидени со блок дотација за основно образование согласно на Совет на општина Крива Паланка за 2020 година. Станува збор за средства од интернат, што трансферот на средствата оди само преку Јоаким Крчовски. Подолг период директорот е тука и може да се даде објаснување ако сакате подетално или сакате јас да објаснувам. Значи, подолг период тој не фактурира затоа што реално нема сместување во интернатот, ама има текомни трошоци што ги прави. И барем за тој дел, за оние што се текомни работи за потребите на институцијата и интернатот, мора да фактурира во согласност со Министерството за образование и општината. Мислам дека треба да донесеме ваква одлука, барем 50% од средствата да одат на сметката за да може реално да колку да функционира интернатот како институција. Отварам дискусија, директорот е тука, доколку имате некакви прашања, тука е да одговори. Бидејќи нема, четвртата точка ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, точката е усвоена. Пета точка е предлог одлука за измени и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови и локални урбанистички плански документации во општина Крива Паланка за 2020 година. Потреба од објаснување? Има ли? Или нема? Да, раководителка повелете, да. Измена во Повелете, раководителка. Почитувана председателка, почитуван градоначалник, почитувани советници, колеги, добар ден. Со ова одлука се врши измена и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови, локално урбанистички плански документации во општина Крива Паланка за 2020 година, со нов детален урбанистички план за урбан блок 9А, по поднесена иницијатива од страна на физичко лице, до Комисијата за урбанизам. Комисијата ја разгледа иницијативата и истата беше прифатена. Исто така, на оваа комисија, од страна на одделението за урбанизам и од страна на градоначалникот беше даден предлог, освен со дополнување на детален урбанистички план 9А, да се изврши дополнување на програмата и со детален урбанистички план 10А. Опфатот за детален урбанистички план 9А започнува од долот Единство, па се до долот Кежитен склад, а опфатот на детален урбанистички план 10А
е од долот кај житен склад до Скрљарски дол. Инаку финансирањето за изработка на детален урбанистички план 9А ќе биде од страна на иницијаторот на овој предлог, додека деталниот урбанистички план 10А ќе биде финансиран од страна на општината. Колеги, дали имате некакви прашања? Тоа се плановите изложени. Не, ова се за легализација. За легализација. Доколку нема, благодарам раководителка. Петата точка ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, точката е усвоена. Шеста точка е предлог одлука за утврдување за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши согласување на намените за КП број 3234 и дел од КП број 4620/1 во КО Крива Паланка, општина Крива Паланка. Потреба од објаснување? Отварам дискусија. Шестата точка ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, точката усвоена. Седма точка, предлог одлука за утврдување за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши согласување на намените за КП број 397 во КО Лозаново, општина Крива Паланка. Има ли потреба од објаснување? Отварам дискусија, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, седмата точка ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 18 гласа за, точката е усвоена. Осма точка, предлог одлука за утврдување за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши согласување на намените за КП број 572/1 во КО Крива Паланка, општина Крива Паланка. Ако може само да објасним, тука има направена техничка грешка да се исправи по член 3, треба да стои генерален урбанистички план, а не детален урбанистички план. Добро, значи тука немаме детален урбанистички план, туку треба да се донесе. Осмата точка ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 18 гласа за, точката е усвоена. Девета точка е предлог одлука за утврдување за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши согласување на намените за КП број 2687 во КО Крива Паланка, општина Крива Паланка. Потреба од објаснување? Дали некој бара збор? Бидејќи нема пријавени за збор, деветата точка ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, деветата точка е усвоена. Десета точка е предлог одлука за измени и дополнување на одлуката за утврдување за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши согласување на намените за КП број 1171 во КО Узем, општина Крива Паланка, број 09/3053/27 од 27.9.2019 година. Потреба од објаснување? Дали некој бара збор? Бидејќи нема пријавени за збор, десетата точка ја ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, десетата точка е усвоена. 11 точка е предлог одлука за кофинансирање на проект изградба на секундарна мрежа на водовод на населбите Просарци, Камењарци и Мачорци во село Луѓе, општина Крива Паланка. Дали има потреба од објаснување? Да, поведете предачи. Одлуката носи на причина што цената на проектот кој што е проектиран за изградба на секундарна мрежа водоводна во село Луќе, ја знаеме. Министерството за животна средина определи определена сума која што ќе биде како помош за реализација на овој проект, а општина Крива Паланка треба да го дофинансира остатокот. Не ја знаеме точната сума затоа што таа ќе биде во согласност со она што ќе биде постигната јавна набавка. Значи разликата од
сумата која што ја дозволува Министерството за животна средина до постигнатата цена на јавна набавка ќе биде обврска на општината и заради тоа е потребна да се донесе ваква одлука. Благодарам. Отворам дискусија. Нема пријавени за збор. 11-та точка е ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, точката е усвоена. 12-та точка предлог решение за разрешување на член на управниот одбор на ЈП Комуналец Крива Паланка. Отворам дискусија. Дали некој бара збор? Не, објаснување за работа. Лети се работи за разрешување, причина не интересира. Па, минатиот ват на исполнување на услови. Значи, по предлог на советник имавме да се разгледа дали ги исполнува условите. Врз основа на тоа беше побарано од лицето да достави документација. Кој е за разрешување на член? Против? Воздржани? Констатирам со 19 гласа за, 12-та точка е усвоена и последната 13-та точка е предлог решение за именување на член на управниот одбор на ЈП Комуналец Крива Паланка. Отварам дискусија, бидејќи комисијата требаше да се состане многу подоцна. Направивме измени во самото држање на седницата на совет, па предлозите нека дојдат од тук. Отварам дискусија, дајте предлози за член во управен одбор. Тања Повеља. Благодарам. Предлог на советничката група е Сашо Цветановски, дипломиран правник, има сертификатите кои што се потребни и мислам дека ги исполнува условите. Благодарам. Друг предлог. Предлогот го ставам на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам со 12 гласа за и 7 против. 13-та точка е усвоена и предлогот е прифатен. Со ова исцрпен дневниот ред ја затварам 40-та седница на Советот. Ви благодарам за присуството.